музичка, дијамантска сложувалка на радио FM Врева, Радио Слободна Македонија. Така е, фамбрива на Брановите на Радио Слободна Македонија, 6 минути по 15 часот назад во студиото, кажав дека гостинот кој го најавувавме веќе пристигна во студиото, Никола Нацев, Джимини Бенто, динашен гостин во фриквентно модулирана врива. И сега на прашањето кои сте се членови на бендот, Никола одговори дека тоа е, ајде условно ќе кажеме one man show, што и да представува тоа во случајот нели на музичка смисла на зборот, она што е Florence and the Machine, не знам дали знаете, меѓутоа Florence Welch си настапува сам. Сама си објавува сама, меѓутоа секогаш кога излегува на сцена и секогаш кога е во јавност, таа вели јас сум Florence and the Machine. Притоа секогаш си има екипа, не е тоа комплетно и стандардна и не ја следи на сите незини концерти, меѓутоа секако дека таа е Florence заедно со незините and the Machine тогаш кога настапува, па така и Никола Нацев ќе ни биде македонски пандан на Florence и незините and the Machine, како Никола Джимини Бенд. Добар ден, добри деде во FM Врева. Здраво, Елена, благодарам на поканата и благодарам на убавата најава. Е, сега вака. Джимини Бенд има скопска љубовна композиција, која што има наслов Добро утро, Скопје. Музиката, текстот, аранжманот се на Никола Нацев. Имаме еден придружен вокал, инаку, за тоа како се роди песната и кога се роди всушност песната, ајде нека одговори незиниот автор Добро утро, Скопје. Зошто токму Добро утро, Скопје? Добро утро, Скопје. Добро. Па... Вака се, тоа за мене, мојата перцепција, Добро утро Скопје и воопшто стиховите во неа, во песната, ми представуваат еден вид на музичка молитва за Скопје. Не знам сега да не филозофирам премногу, меѓутоа некако 21. век за мојата перцепција стана така постресен век на живење, некако целата глобализација, се што се случува генерално во светот, не само кај нас и за другите поголеми градови, доаѓа до еден вид на стресно, материјално живење, како да го наречам. И сето тоа ја го чувствувам на себе. Иначе, како дојде до песната? Песната, јас живеев 2 години во Виена, последниве 2 години, и дојдов еден период тука во Скопје на неколку дена. Ке станам са Вајле, ке се расонам, ке излезам, ке прошетам, бев слободен и некако почувствував некој емотивен набој. Као сами по себе да ми дојде така. Стиховите, зборовите, ја напишав песната, подоцна создадов аранжман, музика, мелодиски аспект за песната и јас решив како прва да ја објавам нејзе. Тоа е песна за Скопје, како што, не знам, песната Скопје, например, на Лепи Сол и така натаму? Композиција за Скопје или пак може би љубовна композиција која што е вметната во главниот град на Република Македонија? Да, очигледно. Што се опева во песнава? Љубовта кон градот или љубовта кон саканот? Значи, поаѓам од веројатно од чувството на немир, на стресен начин на живење, кој што може би јас сум од таа повозрасна генерација, па го памтам Скопје како порелаксирано место. И да, секако во меѓу другото во стихот е вметнат и оној љубовен момент во смисла да ја видам неа пак. Значи, сега... она како еден вид на носталгичен момент. Така. Така, имаме еден придружен вокал, тоа е Кришна, која што нели доаѓа од Канада, која е Кришна и како се споивте токму со неа во оваа композиција? Кришна, да, Кришна Варсани е всушност индика, која што е родена и живе во Британија, меѓутоа моментално живе во Велс, Канада, и да бидам искрен, лично не се познаваме со неа, дојде преку интернет сета оваа соработка, да. И она што е многу интересно, девојката го научи текстот буквално за еден саат. Значи, она не знае воопшто македонски, меѓутоа мене ми се допадна незиниот така, би рекол, нежен глас и нежни добри хармонии кои што таа ги изведува и едноставно дојде до таа соработка. Тоа е тоа. Е, сега композицијава има и видео запис Gemini Production, Everything is Possible. Добро, да, идејата е значи како продукција да се развие, па ќе речам се да не претерувам со бројки, меѓутоа во моите фиоки постојат многу песни од изминатите 5-6 години што сум ги создавал и сега веќе работејќи посериозно на тоа последниот период, веќе многу од песните се во завршна фаза. Идејата е Gemini Продукција да
ги објави во изданија на Gemini Band, значи да ги објавам, да ги објавам сите песни. Тоа е тоа, се надевам месец за месец сето тоа ќе се реализира. Еве веќе за 10-тина дена, веќе се работи на втората песна, веќе за 10-тина дена ќе биде спремна. Отприлика тоа е тоа. Која е идејата, кој е планот за Gemini Band во блиската иднина? Значи, секој месец ќе се објавува по еден сингл и по тоа ќе добиеме еден квалитетен носач на звук или како? Секој месец дефинитивно ќе се објавува по една песна. Веќе втората и третата песна, како што реков, се во финална фаза, се работат. Четвртата најверојатно ќе биде на англиски јазик, исто така е готова. Идејата е со самото објавување на повеќе песни да се оформи, како што кажав, бенд со сериозни членови кои што ќе останат во бендот и тоа е тоа. Така, кои критериуми треба да ги исполнува секој на кој што претендира да биде член на Gemini Band? Дали треба да биде близнаци во хороскоп? Да, тоа е, да, можно е. Веројатно ако одам по таа идеја ќе биде многу тешко. Бидејќи се бара да се најдат близнаци, да, сите да бидат, али ја имам таа идеја, ќе видиме дали ќе се реализира. Јас се надевам дека ќе најдам. Ќе се најде доволен број на близнаци кои што може да се создадат бенд. У принцип близнаците знаат да бидат астролошко филозофски нестабилни, така да може би бендот ќе биде нестабилен, ќе видиме, само здравје Боже. Ќе има и на наут, влезови излези, еден куп веројатно кога толку многу близнаци ќе се соберат под еден погреб и ќе создават музика, меѓутоа ќе има многу енергија, ќе биде неверојатно многу креативен вака бендов според онај какви се близнаците и ќе има многу добра интеракција со публиката заради тоа што нели главната карактеристика е тоа. Комуникацијата и комуникативност и екстроверт на близнаците. И сега вака, Никола. Значи, добро утро, Скопје. Ќе чуеме ние на Брановите на Радио Слободна Македонија. Кажавме дека секој месец ќе објавувате по една композиција, дај Боже, нели за една година од сега, 12 на број, да се најдат на еден носач на звук. Како ќе ги промовирате овие композиции, освен преку гостување нели на радио, телевизиски канали, портали и така натаму? На кој начин ќе бидат? Дали може би концертно некако ќе бидат промовирани? Дали може би ќе направите некоја клубска свирка? Финалната идеја секако може да донесе до такво нешто, но искрено морам да бидам сега за сега не се оптеретувам. Всушност и не можам да се оптеретувам со сите обврски околу создавање аранжмани, музика. Значи, повеќе сум фокусиран на тој уметничкиот дел, што се вика да се убаво завршат песните, а веројатно само по себе ќе дојде и до некој вид на таква, може би, концертна промоција. Ќе видиме. Навистина, од овој аспект, од оваа дистанца, не можам се уште да... Најглавната моја практично желба во животот беше ништо од моите песни зашто да останат по фиоки, зашто да останат необјавени. Како ви дојде тој клик во главата? Дека со години создавате композиции, меѓутоа цело време ги чувате, да, и што беше пресвртниот момент кој ве натера конечно вашите композиции од темниците на фиоките точно, да ја догледаат светлината на денот? Добро, као прво, може би тука, за да се уште не ги објавам песните, може би влијаеше и некоја моја, пак е, се надоразам, близначка несигурност. Она создаваш... Да објавам или да не објавам? Е, така, да. Создаваш песни, создаваш, пишуваш, правиш, свириш, значи ќе снимиш се, но веројатно некоја несигурност. Не знам, сега последниот период имав, морам да кажам, прилично тежок период, генерално вака, на приватен план. И тоа беше пресвртница. Да, реков некако, да не решам, ме фати некој инат, ајде, викам, почнувам со објавување, наистина, да влезам во таа моја позитивна музичка димензија на некој начин. Порека за луѓе кои што поминуваат низ тежок период. Еве, например, Готије, Somebody That I Used To Know, композиција која што освои Грими награди, која што пред неколку години беше прогласена и записана на годината и најпродавана композиција на годината, ја направил така што нели се разделил со неговата некогашна сакана, бил толку многу депресивен и не знал дали да земе јажи и да се обеси или да седне и да ја направи композиција, ќе решил, ајде, ке седнам, па што биде, нека биде, и испадна Somebody That I Used To Know, планетарен хит. Значи, имаме ли некаква препорака или порака до сите они кои што врват низ може би едно најтешките врвулици во својот живот? Како се справуваме со проблемите? Ги гледаме како предизвици? Јас ги гледам лично како предизвици проблемите.
Она што е моја порака е никогаш да не се откажуваме од она што го сакаме. Mm-hmm. Она што е наша визија, цел кон животот. Тоа може да е, ете, уметноста, може да е љубовта, било што. Mm-hmm. Значи, да се следат своите соништа. Да се следат, да, mm-hmm. и едноставно никогаш човек не смее да се откажува. Например, јас конкретно во сета овој мој период, ниту еднаш буквално, пишувајќи ги песните, да, има голема фрустрација да ги оставиш во фиока, што се вика, и да не ги објавиш. Mm-hmm. И така една по една, и буквално сега да не спомнувам бројки колку песни се веројатно така оставени. Веројатно имате песни за неколку студиски албуми. Премногу, значи премногу песни, е, да не испадне дека се фалам нешто сега, да спомнувам цифри, mm-hmm. меѓутоа премногу песни, и секогаш бев упорен, од секогаш знаев може би некои детали фалат, нешто мањка, меѓутоа секогаш бев упорен и знаев дека еден ден ќе почнам mm-hmm. да ги објавувам. Ете, веројатно сега овој период спонтано, сосема спонтано, така. Дојде до објавување. Благодарам многу што одвоивте време и што дојдовте во ИФМ Рива за да промовираме вашата прва композиција, дебитанска композиција со наслов Добро утро Скопје. Вие сте, ке персирам, Gemini Band, заради тоа што знам дека ќе прераснете во нешто многу поголемо од ова што сте сега и дека, нели здравје Боже, до година ќе промовираме студиски албум, не со 12, со повеќе, ќе има и бонус траки, знам дека ќе има. Добро утро, Скопје, слушаме во продолжение во ИФМ Рива на Брановите на Радио Слободна Македонија премиерно, а ние се разбира дека заедно сме до 16:30 на трипати двојнове rsm.mk. Музичка, дијамантска сложувалка на Радио ИФМ Рива, Радио Слободна Македонија.